За 10% е намалено производството на пченица во Струмичко во периодот од 2017 до 2020 година. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека во 2017 година засеани биле 735 хектари со производство на 2755 тони пченица. За разлика од последно достапниот податок 2020 година, кога засеани под лебно зрно биле 660 хектари со принос од 2679 тони. Во екот на економската криза и можните проблеми со храна, од владата најавуваат зголемување на производството на житни култури преку доделување земјоделско земјиште и стимулирање со субвенции. Второ, ќе бидат зголемени сумите за засадување на пченица и на пченка, како и на сончоглед, и тоа ќе бидат на историски највисоко ниво. Дополнително за секое зголемено производство по хектар на пченка и на пченица ќе следува зголемено дополнително ниво на субвенција, што значи дека веќе субвенциите со оваа мерка ги пренасаме од полето на инпут на моделот на аутпут, на она што ќе биде произведено, и исто така истите тие површини ќе бидат субвенционирани и со зелена нафта, која што ќе биде во зголемен износ по хектар обработена површина, со оглед на зголемените цени на енергенсите. Инаку во Струмичко намалување се забележува и кај производството на рж, од 80 во 2017 на 70 хектари во 2020 година. Зголемување бележи само производството на јачмен. Така во 2017 година засеани биле 276 хектари, а ожнеани 856 тони, додека во 2020 година засеани биле 284 хектари, а ожнеани 893 тони. Единствено статус кво има кај производството на пченица со 544 хектари засеана површина. Варира само собраната пченка. Така во 2017 година амбарот тежел 3328 тони, а во 2020 година 3590.